Денес на университет Гоце Делчев започна првиот уписен рок во студиската 22-23 година. Нашите системи за пријавување на студентите беа отворени од 1 јули и сите заинтересирани кандидати можеа да влезат на сајтот на университет Гоце Делчев, да го видат конкурсот, да ги видат студиските програми и да аплицираат. Аплицирањето е се уште во тек, сите заинтересирани може да го направат тоа, но таму не завршува нивната работа, понатаму мора да ги достават оригиналните документи до нас, односно до сите наши наставни центри низ целата држава. Така да ако има студент кој што е во Струмица, сака да студира некој факултет во Штип, тоа може да го направи во наставниот центар во Струмица. Во овие 4 работни денови ќе биде првиот уписен рок, така да четврток, петок, понеделник и вторник ќе заврши првиот уписен рок. По завршувањето сите оние студенти кои што ги доставили документите и се верификувани од наша страна ќе бидат рангирани и понатаму ќе продолжат со процесот на запишување во студиската 22-23 година. Во однос на студиските програми, се веќе добро познатите студиски програми кои што беа реакредитирани пред 2 години на сите 15 единици на универзитетот. Можат студентите, односно идните студенти да влезат на сајтот, да ги видат студиските програми, да се запознаат со професорите со кои што ќе работат во текот на наредните 4 години и да се решат да студираат на Университет Гоце Делчев. Во однос на уписите мора да споменам дека оваа година имаме по прв пат се запишуваат на студиската програма на англиски, на обшта медицина. Уписите таму се во тек, таму постојат и 2 тестирања и проверка на познавање на англиски јазик, кои што се спроведуваат во тек на уписите. Верувам дека до крајот на третиот уписен рок и таму ќе има солидна бројка на студенти со кои што ќе се формира група за студирање на обшта медицина на англиски. Но не е само таа студиска програма на англиски, универзитетот има акредитирана студиска програма на англиски на правен факултет, студиските програми на музичка академија се слушаат на англиски јазик и модерен танц на филмска академија. Така да може да се препорача и странски студенти да ги видат студиските програми на УГД и да се пријават, да се запишат. Во однос на бројот на пријавени кандидати, во однос на апликациите во системот, се уште е рано да се спомене, но како и секоја друга година, така и оваа година е поголем интересот за факултетот за медицински науки, но и другите факултети со атрактивните студиски програми ги привлекуваат студентите. Може да ги видат во конкурсот сите слободни места студентите и да аплицираат во текот на трите уписни рокови. Колку очекувате годинава? Па ќе видиме, секоја година различно, затоа што дел од студентите ги препознаваат нашите универзитети, дел од нив се решаваат во странство, од друга страна пак имам интерес за студирање на странски студенти, така да по завршувањето на третиот уписен рок ќе може да се каже некоја бројка. Каков модел на настава предвидува дека почнат ли студентите конечно со физичко присуство? Да, значи во текот на наредните 2 семестри е планирано да се спроведува наставата за поголемите групи со хибридна настава, за другите факултети сите со помали групи се враќаат во предавални. Така да настава, вежби ќе се спроведуваат со физичко, додека сите оние други начини на проверка на знаење, колоквиумски полагања ќе бидат со физичко присуство. Така да исклучок се само поголемите групи каде што ќе има некој хибриден начин, затоа што сепак тоа се многу големи групи. Странските студенти, каков им е интересот, за кои факултети и од каде доаѓаат? Бидејќи од почетокот на јули веќе има. Да, значи постои интерес. Првично би кажал дека од Турција, но постои интерес, многу често постуваат прашања и од афричките земји има интерес. Тука пред се постуваат прашања, но проблемот е со добивањето на виза и односно како да го завршат тој процес за добивање на престој во нашата држава. А постои интерес и од Африка и од Азија прашуваат многу често за нашите студиски програми. Вкупната бројка според конкурсот е 3800, така да сите кандидати може да го погледнат конкурсот на нашата интернет страна и да се определат да студираат на една од 15 единици на Университет Гоце Делчев. Во однос на уписите на втори и трет циклус на Университетот и тие течат во истиот момент, конкурсот е објавен на нашата интернет страна, може да ги видат студиските програми на кои што може да се запишат и таму имаме направен електронски систем преку кој што може да ги поднесе сите документи потребни за да се пријават. Да, и околу стипендиите? Да, тоа исто така и оваа година, како и минатите години, Универзитетот издвојува средства кои што се користат за покривање на плаќање на партиципација за
прв и втор семестар за сите студенти кои што ќе се запишат како редовни во првиот уписен рок. Во конкурсот се објавени бројките, може да споменам дека на медицински факултет е 30 ослободување од партиципација, земјоделски факултет, факултет за природно-технички науки, економски факултет и правен факултет по 20, туризам и бизнес логистика исто така 20, понатаму факултетот за информатика е со 20 ослободување, техничките факултети, машински, електро и технолошки со по 10 ослободување од партиципација, ликовна и филмска академија по 5, музичка академија со 10 ослободување од партиципација. Филолошки факултет издвојува посебно можност за покривање на партиципација за сите запишени студенти на катедрата по македонски јазик и книжевност, но од оваа година и на катедрите германски јазик, турски, англиски и италијански јазик. Така да нека го погледнат конкурсот, ги имаат сите информации таму и нека ги искористат една од овие помолности, особено во овој тежок економски период. Втор, трет уписен кој? Вториот и третиот уписен рок ќе бидат 9 и 12 септември и третиот уписен рок е 21 и 22 септември, со тоа што до третиот уписен рок, до 30 септември, мора да бидат запишени сите студенти за да можеме да почнеме со нормална настава од 1 октомври.